Од грчко-римски преку барокен, па се до футуристички дизајн. Ова се предлозите за нова фасада на владината зграда. Но клучниот збор за изгледот сепак ќе го има комисијата составена од стручни лица. Според анкетата, сегашен фаворит на македонските граѓани е вториот предлог кој има модернистички стил, но анкетата ги подели мислењата на македонските граѓани, донесе критика од архитектите и несогласување од авторот. Ова се реакциите по најавата дека ќе се менува лицето на најпознатата зграда на Илинденска безброј. Па искрено да ми се допаѓа, затоа што долго време веќе е истата. Мислам дека треба малце да се промени, барем малце да заличи на влада, за разлика од другите европски држави, каде што тие градби изгледаат величинствено, кај нас е само една зграда пуна со стакла. Така како што беше да остане. Што ќе остане од ова Скопје ако све промениме? Архитектот на владината зграда, Петар Моличковски, вели дека анкетата е тотално нестручна и недолична и дека му е нанесена голема неправда затоа што не е вклучен во реновирање на фасадата. Ни се јавуваат дека го менуваат својот став, дека не сакаја да правам идејно решение. Ме елиминираја како автор, не го признава, значи тоа. И јас му реков тоа ускратени се моите авторски права и нема да учествувам на конкурс. Од Асоциацијата на архитекти бараат да се почитуваат законите и правата на авторот, бидејќи дел од дадените решенија целосно го менуваат изгледот на зградата, што е недопустливо, вели директорката Даница Павловска. Павловска смета дека фасадата на владата е архитектонско наследство што треба да се заштити и да се негува. Проблем постои затоа што се работи за атак на авторството. Кога се истражува нешто и кога се отпочва еден ваков зафат, тогаш пред се треба да се консултираат доволно стручните и компетентните за потоа да се истражи и вкусот на јавноста. Како што е одбран во овој случај методот анкета, односно телевотинг, нели? Она што е навредливо во моментов тоа е што едно од понудените решенија заправо не подразбира реконструкција на фасада, туку нов објект. Во Република Македонија, прекршувањето на авторските права се казнува само парично, а за да би можело да се промени на авторско дело без согласност на авторот, треба да поминат 50 години од неговата смрт или согласност на член од фамилијата, изјави Сања Томик, дипломиран правник. Сметам дека иако наведом се прекршени авторските права, сепак кога тоа подетално и подлабоко би се анализирала и од изјавата на авторот, каде што нагласува по неколку наврати дека објектот, истакнувам, треба да се стави под заштита, како споменик на културата, можеме да заклучиме дека објектот не е ставен како заштитно добро на Република Македонија, па со оглед на тоа авторските права се според мене делумно само прекршени. Зградата на владата е во употреба од 1970 година. Низиниот автор, Петар Моличковски, има меѓународно признание од Светската организација на архитекти за објектот, но иако повеќе пати се обратил до надлежните, објектот на владата не бил ставен под заштита како споменик на културата. За МИМ известува Марија Хаџи Стојанова.